Истражен судија им одредил по 30 дена притвор на сите петмина осомничени за трговија со дрога, меѓу кои и Сеат Рахиќ, братот на Есат Рахиќ, поранешен пратеник во собранието од редовите на СДСМ, кои беа приведени во полициската акција «Мрежа». Според Министерството за внатрешни работи постојат сомневања дека криминалната група набавувала и продавала наркотична дрога на наркозависници од подрачјето на град Скопје, но и во други градови од државава. Сеат Рахиќ ја организирал продажбата на дрогата лани и годинава. Се продавале пакетчиња на кокаин за 3000 до 4500 евра во и надвор од Скопје. Порталот Нет преспишува дека повеќе познати личности биле дел од мрежата. Клиенти на осомничените им биле познати лица од естрадата, собственици на познати кафулиња и поимотни лица од Скопје. Порталот пишува дека Рахиќ се чувствувал многу сигурно затоа што имал контакти и со поранешен командант на единицата Алфи, но и поранешни службени лица во одделот за недозволена трговија и шверц во МВР. Извори од истрагата велат дека ќе треба време да се заврши анализата и да се утврди целата шема на соработници, клиенти и контакти, пишува Нетпрес. Според информациите, дрогата била набавувана од лице од Нови Пазар, Србија, познато на службите и поради контакти со известни радикални структури. Од основното јавно обвинителство денеска информираа дека кај двајца од осомничените е пронајден и различен вид на муниција што неовластено ја држеле, поради што против нив се води постапка и за сторено кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. Од јавното обвинителство соопштуваат дека по превземените истражни действија во текот на изминатите месеци, обвинителството за сите осомничени обезбедило материјални и други докази, врз основа на кои се темели основаното сомневање за сторените кривични дела.